18 ученици и двајцата професори од Средното економско училиште Арсени Јовков, кои синоќа со симптоми на печење во очите и грлото, пропратено со кашлица, се јавиле на токсикологија во клиничкиот центар Мајка Тереза и во градската болница 8 септември, се пуштени на домашно лекување. Анализите од брисевите на оние кои се нашле во контакт со испрсканото средство во холот на училиштето од страна на еден или двајца сторители, покажале параметри во граница на нормала. Веде директорот на токсикологија Нестор Поповски прелиминарно информира дека станува збор за обична иритација без компликации предизвикана од средство кое според последиците што ги предизвикало веројатно повеќе било користено на шега отколку сериозно. Сите резултати што беа земени вчера направени испитувања беа во граници на нормала, така да ни едно дете не е во било која опасност, може да има и денеска да има некои тегоби во смисла на кашлење и печење на очите, а други симптоми немаше. Материјали за анализа, пратени се на во медицина на трудот на испитување. Резултатите најверојатно ќе бидат негативни, бидејќи не се работи за некој повеќе, а мислам дека било тоа детска игра или некоја детска шала, отколку нешто посериозно. Они по кажувањето на учителите или беше директорката вчера, имало чат, може и да не да речеме до вие што се дивни бомби деца што се играат, може и тоа да е во прашање. МВР трага по сторителот, односно сторителите, зашто се уште не е разјаснето дали се работи за еден или за двајца, и денеска се работи на утврдување на нивниот идентитет. Според првичните информации, изјави портпаролот Иво Котевски, сторителите се лица кои не се од училиштето. За сега, според првичните информации со кои што располагам и според кажување на некои од учениците, веројатно едно или две непознати лица испрскале спреј во холот на училиштето, каде што практично се, да речеме, на некој начин затруени учениците. Обезбеден е видеонадзорот од училиштето, кој што ќе се анализира во текот на денешниот ден и се работи на утврдување на идентитетот, евентуално на лицата кои што стојат зад настанот. Според првичните неофицијални информации кои што ги имаме добиено од разговорите, веројатно станува збор за лице или лица кои што не се од училиштето. Денеска во Арсени Јовков наставата се одвиваше нормално. Вчера попладнето околу 16 часот, кога во училиштето биле учениците од втора и четврта година, десетина ученици се пожалиле на печење во очите и грлото, пошто обезбедувањето и директорката алармирале во медицинска установа.